Нови алтернативни перспективи за европска интеграција и академска дебата за границите, миграционните движења и безбедносните аспекти е целта на денешната 11-та поред меѓународна конференција Граници замислени и реални, која се одржа во Универзитетот Американ Колеж во Скопје. Пораката која беше испратена од конференцијата е дека треба да се истражат различните сценарија на обликување и визуализација на границите наспроти концептот на европската интеграција во контекст на најголемата бегалска криза со која се соочува Европа, а воедно и Македонија. Оваа година, за жал, доминантна тема очигледно во обществените кругови е темата на бегалците и мигрантите. Очигледен е страшен проблемот на пред се на Европа како целина, не само на Европската унија. Гледаме што се случува со границите, дори имаме и визно суспендирање времено на шенгенскиот режим, се изградија нешто што изгледаше незамисливо пред неколку години, се изградија жичани огради во повеќе земји, вклучително и кај нас, меѓутоа тоа очигледно беше најсоодветен одговор на севкупната ситуација. На официјалното отворање на конференцијата се обратија Мохамед Ариф, представник на УНХЦР во Македонија, неговата екселенција Ернесто Масимино Белели, амбасадор на Република Италија во Македонија, како и професорите од Универзитетот Американ Колеж во Скопје, Иван Додевски и Марина Андева.